Јас тоа го слушнав од човекот на кој што живи му гореа луѓе во модуларната болница во Тетово, ако се сеќавате. А исто така во собрание покажавме документи во минатото, кога ниту Министерството за здравство во владата на СДСМ и ДУИ, ниту Агенцијата за храна и ветеринарство, ниту било која институција постапувала по информациите кои што се добиени како резултат на мерењата, каде што во стотици илјадници случаи, во речиси сите мерни места во неколку општини е констатирано дека параметрите и микробиолошки, но и според квалитетот на водата, не соодветствуваат на законски дозволените норми. И никој ништо не превземал, туку оставиле буквално луѓето да го конзумираат тоа и да имаат последици во процесот на конзумирање. Во овој случај ние како држава што направивме? Обезбедивме за гостиварци вода за пиење, чиста вода за пиење, и благодарам на сите оние општествено одговорни лица и компании кои што се приклучија на оваа акција и они донира. Имавме несовесно работење на вработени од јавното претпријатие Водовод, кој што директно со цевки и пумпи вода од река префрлиле во главниот резервоар. За тоа обвинителството постапуваше и постапува, и веќе имаме лица кои што се обезбедени, сослушани и така натаму, и очекувам да имаме и проширување во истрагата. Одговорноста е лоцирана и се превземаат мерки, веќе обезбедена техничка вода за користење.